Во ова издание на Urban Stil ве запознаваме со програмата по која што туристичката агенција Нехар е најпрепознатлива, со чиј соговорник денеска има можност да разговарам, позната по како Тура Шпанија. Јасмин, што опфаќа оваа тура? Оваа тура Шпанија, која ние имаме крсено и Медитеранијан тур или Viva Espanja, освен Шпанија, вклучува и многу повеќе. Многу поразличен одмор од останатите, едно многу поразлично патување. Освен тоа што опфаќа градови како Венеција, Верона, Ница, Кан, Монако и Монте Карло, има една недела за Шпанија, забава, плажи. Така, за Шпанија ќе обрнеме повеќе внимание на Шпанија, меѓутоа ја би сакала, бидејќи патувањето започнува во Венеција, би сакала да те прашам што е тоа што оние кои ќе отидат во Венеција не смеат да пропуштат да не го посетат. Значи, при само пристигање во Венеција со брод од пристаниште, ние го почнуваме разгледот заеднички низ целиот град и генерално посетуваме се оно што Венеција има да понуди. Тоа е доста специфичен, доста интересен град кој е распространет на 117 мали островчиња, нив ги поврзуваат преку 350 мостови. Ние ќе прошетаме еден голем дел од Венеција, како площад од Сан Марко. Нема никаков моторен собраке, нема никакви возила по улиците на Венеција. Единствено, прошетката на овој град би била возможна пешки, така да така ќе направиме и ние прошетката на Венеција пешки, а после тоа може да се одлучи некој да се качи на гондола, како еден од најпрепознатливите превозни средства во Венеција, која со една долга традиција и историја од самиот почеток на Венеција, па се до ден денеска луѓето се превезуваат со гондоли. Така, понатаму патувањето продолжува во Верона. Што е она што е интересно да се спомне за Верона? Па, Верона е еден доста поразличен град од Венеција. Во Верона ќе се заљубите при првото пристигнување во градот. Е еден град со многу голем шарм, со прекрасна архитектура која подсеќа на антички Рим, тоа е колонија на Рим. Уште на самото пристигање, кога ќе видите арената на Верона, веднаш ќе ве подсети на Рим. Меѓутоа, кога ќе го видите площадот Бра, кој е еден од најголемите площади во Италија, ќе сфатите дека се работи за некој друг и по мене уште поубав град од Рим. Спомна дека градот е изграден на 118, ако не се лажам, острови, кои меѓу себе се поврзани со преку 400 мостови. Би извоил ли некој посебен од тие што навистина привлекува внимание? Порано мостовите биле дрвени, па покасно ги преправале во камени, па денес некои од нив се мермерни. Самиот почеток на градењето на Венеција, тоа е еден од првите мостови кои е изграден. Всушност, тоа е првото острово кое е направено каде што племето Венети се населува на тој дел. Тоа е мостот Риалто. Тоа е првиот мост кој ги дели двата града на Венеција, северниот и јужниот дел, преку каналот Гранде, гледајќи од озгора. Каналот Гранде има форма на латинската буква S. И тука има три главни моста кои ги двојат тие два дела од Венеција. Меѓуто исто така би го извоел и мостот на Воздишките. Кога ќе се спомне мостот на Воздишките, прво нешто што асоцира кај многу луѓе, тоа е нешто романтично. Така, обично и Венеција да се спомнува како најромантичниот град на светот. Воопшто не е романтично нешто мостот на Воздишките, тоа е мост. Какво значење има? Тоа е мост кој ги поврзува Дуждевата палата и затворот. Дуждевата палата е местото каде што
од самото нејзино градење од 9 век, па се до последњето на независната Венецијанска република, место каде што живее Дуждов, тоа е место кое што било и судница, па така да сите оние кои биле затворени, кои биле осудени на доживотен затвор, како би избегнале можноста да избегаат, ги пренесувале од Дуждевата палата во затворот преку мостот на Воздишките. И таму ги оставале по една минута, две, да за последен пат ја видат лагуната на Венеција, да видат колку е Венеција убава и да воздивнат, нели, пред да отидат во затворот кој се наоѓа под нивото на морето и тоа е фактички последен пат кој го гледаат денот. Мислам дека ќе се сложиш со мене дека ако не Венеција, Верона е романтичен град. Самото тоа го прави Роми и Јулија, приказната за Роми и Јулија, па би сакала да слушнам и нешто повеќе околу тоа, бидејќи патувањето понатаму продолжува во Верона. Да, Верона е град каде што се случува тажната приказка за Ромео и Јулија, за та недозволена љубов помеѓу нив двајца поради нивните фамилии. И ние ќе одиме да ја посетиме куќата каде што живеела Јулија. Меѓутоа, исто така одиме да го посетиме местото каде што требало да се одржи венчавката помеѓу нив двајца. Што се случило? Има многу различни варианти на приказката на Шекспир. Всушност не е првиот кој ја напишал приказката за Ромео и Јулија. Ние ќе одиме во самостанот Франческо Алкорсо, каде што се наоѓа гробот на Јулија, меѓутоа не стои надписот на незиниот гроб и се верува дека доколку успеете да одземете мало парче од гробот на Јулија, тоа ќе ви биде ваш вечен чувар во љубовта. Да. Освен домот на Јулија, гробот на Јулија и сите тие места поврзани со оваа трагична љубовна приказна, што друго се посетува кога е во Да, Верона не е само нели Ромео и Јулија, туку работи кои прават друга приказка за овој град. Самата архитектура на градот кога ќе влеземе во Верона, веднаш ќе дојде арената на Верона, која е многу налик на римскиот Колосеум, само во некоја помала верзија, градена од римјаните уште во првиот век и многу куки на богати благородници кои се наоѓаат тука на плоштадот од Бра, кој е еден преубав плоштад со многу фонтани, со многу интересни мали ресторанчиња кои нудат добра храна. Во арената на Верона летно време се одржуваат и голем број на театарски представи во летните денови, нели? Освен плоштадот Бра, во Верона се наоѓа и плоштадот Ербе. Во близина на кој се наоѓа и куќата на Јулија? Што е карактеристично за овој плоштад? Што е она што е интересно да се слушне? Верона е римски град и освен арената, која доста подсеќа на Рим, подсеќа и плоштадот Ербе по својот облик. Уште кога ќе дојдете на плоштадот Ербе, ќе видите елипсоидната форма на плоштадот, што веднаш ќе кажете дека тоа бил предходно римски форум и пазар на тревки. Ербе, од латинскиот збор херб. Таму се продавале на разноразни зачини или тревки. Ден денеска тој пазар е пазар на зачини. Тука се наоѓа и една од најпознатите фонтани во Верона. Тоа е Мадона ди Верона, кој е заштитник на градот и околните згради кои се на плоштадот Ербе го прават да биде еден од поубавите италијански плоштади.
Патувањето продолжува во Лоре де Мар, што всушност е и централниот дел на ова патување, на оваа тура. Оно што јас би сакала да те прашам е кои се најатрактивните плажи таму, каков е ноќниот живот таму, ето, пошто е препознат и Лоре де Мар. Лоре де Мар е главниот град на Коста Брава. Коста Брава е во превод дива обала и тука се ноѓаат многу прекрасни мали градчиња. Меѓутоа, Лоре де Мар е еден од најпознатите градови на Коста Брава, кој има огромен број на хотели, огромен број на плажи, огромен број на екскурзии кои се околу во околу Лоре де Мар. Саме Лоре де Мар се протега на две градски плажи, меѓутоа има околни плажи кои се лесно достапни да се дојде до нив, можете и пешки да стигнете. Тоа се плажите како Сабога дела, Санта Кристина, кои за да стигнете до нив имате еден преубав пат по Борова шума и би извел ја можда плажата Санта Кристина како една од најубавите плажи на Коста Брава. Сите се песочни, меѓутоа Санта Кристина, самиот залив, кој ја прави плажата да биде поразлична од останатите, нема ништо урбано. И за да дојдете до неа, треба од Лоре де Мар, отприлика имате еден час одење пешки, меѓутоа тоа е една убава прошетка за да дојдете до Санта Кристина, а може и да дојдете со некој од локалните бродови кои застануваат поред плажата Санта Кристина. Така, оно што повеќето млади би ги интересирало е каков е ноќниот живот во Лоре де Мар. Што е карактеристично за ноќниот живот? Лоре де Мар има преку 50 дискотеки на едно многу мало, сконцентрирано место. Ние работиме со неколку дискотеки во Лоре де Мар, кој е одлична забава, значи секоја вечер има различна програма од ластер шоу, фоум парти, стриптиз шоу, од графити парти до најразлични диџеи кои доаѓаат од цела Европа, познати светски диџеи кои настапуваат во дискотеките во Лоре де Мар, најразлична музика, од комерцијала до хип-хоп, до латино барови. Така, значи Шпанија е позната, односно Лоре де Мар е познат по добрите забави. Да. Оно што мене ме интересира, забележав дека сите хотели се ноѓаат близко до плажата, близко до плажите. Дали исто ноќните клубови, дали се ноѓаат во близина на Лоре де Мар, на хотелите односно? Па тоа е една главна улица во Лоре де Мар, каде што се наоѓаат горе до лесните дискотеки. Меѓутоа има доста интересни места кои што се во внатрешноста на градот. Градот е доста мал. Рече, хотелите се наоѓаат на сама плажа. Се е сконцентрирано на еден мал дел од градот, ноќниот живот е главната улица и улицата поред плажа. И сега, освен одење на плажа и излегување во ноќните клубови, ме интересира дали во текот на овие 7 дена се посетуваат исто така некои интересни места што патниците сакаат да ги видат, некои културни, историски знаменитости на Шпанија. Што е тоа што се посетува во текот на овие 7 дена? Така, за време на престојот во Лоре де Мар, имаме организирано секој ден на екскурзија, различна екскурзија, да може да искористат и плажа и да одат на екскурзија, освен целодневниот разглед на Барселона. Тоа е панорамски разглед на градот, така како е Барселона, панорамика, тоа што за разлика од Венеција и Верона, кои се помали градчиња и единствено може пешки да ги шетаме, Барселона е еден доста поголем град и тој град одиме да го посетиме со нашиот автобус и правиме